околината, на училиштето, ако сакате на медиумите, ако сакате на сето она што е... Но тука треба да има една друга подршка. Значи, ако попуштат кариките семејства, не сите семејства имаат комуникација добра, а не секој психолог, педагог и наставник има добра комуникација, а има проблем со детето, ако е жртва. Она што мислам дека центрите за социјална работа со нивните големи ингеренции треба да влезат во семејства, дисфункционални семејства со низок економски статус, затоа што многу често има родители кои децата ги подведуваат сексуално застарување материјална добит. А тука има мерка казнена одземање родителско право, не само казнена поставка кривично гонење за подведување сексуална злоупотреба. И исто што е спорно во социјалниот систем, еве Крсте може да ме да ме потврди или демантира, дете ако му се случи да биде жртва во семејството или од најблиските или нема прифатилиште каде детето по 16 часот ќе биде згрижено. Да, тоа сакав сега малку да го поразговараме подетално. За да се одвои од насилникот, едноставно да се третира во првите денови, бидејќи тоа е најсвежо, најтазе нешто што треба се интервенира, за да после процени центарот за социјална работа дали ќе му довери старател, дом семејство, дали ќе го прати во друга установа, дали има можност насилникот да го отргне од семејството па да го даде на третман на место детето да биде жртва двојна. Да се отргне од семејството, силувачот нека го тргнат од семејството и нека се работи со него. Господин Малјановски, каков е тој институционалната процедура за прво дознавање, осознавање, прифаќање на тие жртви и потоа на тамошната процедура? Како изгледа во вашите центри? Во Центарот за социјална работа најчесто доаѓа до пријавување страна на Министерството на внатрешни работи. По пат на писмена пријава. Многу често исто така и од лица, невладени организации, кои укажуваат дека постои огромна веројатност дека е сторено сексуално насилство. Ние сите пријави ги прифатиме. Мораме да ги прифатиме и со закон сме обврзани да ги прифатиме. На повик доаѓаат родителите, најчесто родителите, и тој прелиминарен разговор се разговара околу тоа. Единствено со желба да не ствараме травми подлабоки него што треба се. Следно е, заради тоа што во најголемиот број на стручни работници во Центарот се социјални работници, педагози и психолози, се разговара и се прават тестирања во границите на нашите можности и со децата жртви на семејно насилство. Постојат ли посебни простори? Абсолютно. Да. Во Центарот за социјална работа постојат неколку посебни простори со скрин огледала, каде што ги гледаме. Поточно во Скопскиот Центар за социјална работа, ние во моментов имаме три такви простори, каде што ги гледаме децата и од страна, како и супервизори кои го гледаат овој начин. И таму чие се чувствуваат безбедни за да можат да... Апсолутно. Центарот за социјална работа, самото влегување во центарот е апсолутна безбедност. Ние гарантираме за безбедноста во Центарот за социјална работа заради со службата што ја имаме во рамки на центар. Овие простори што се специјално прилагодени за ваквата намена, се опремени со за возраст од, да кажеме, од 2 до 3 години па до 18 години со играчки, специјални материјали тука што се... Така да наликуваат најчесто на дел од детска градинка, од стан, куќа и така. Се изготвува наот и мислење во границите на нашите можности, а после тоа тој наот се препраќа до Основното јавно обвинителство, до Истражниот судија и процедурата продолжува понатаму. Истата процедура за сите пријави што ни доаѓаат до Центар за социјална работа. Би дополнил само нешто што може би ќе ги врзе овие две не иницијативи, туку, како да речам, реферирање за нешто што е, еве, напред, состојба која што се придвижува полека напред во пристапот на проблемот. Проблемот на ревиктимизација, кој што го спомнат, или секундарна виктимизација, треба да биде во главите на сите професионалци. И ова што го спомена Крстен, или создавање на еден безбеден сетинг, во смисло на психолошки безбеден, затоа што ако тргнеме од оваа постановка, тој постулат кој што не е спорен, тоа е литературата и од фактичка вистина, дека тоа е изневерување на довербата. Овие деца имаат проблем со довербата према возрастните. Затоа сетингот треба, мислам, самата просторија, самото сето тоа да биде човекот, што вели драги, што вика психолошкиот профил на оној што го испитува, треба да биде прилагодлив. Да тоа дете го реестаблира
да ја реставлира, да ревостанови довербата према возрастниот. Така што она што се смирниците, она се што доаѓа од Запад, од Америка и што еве, ја се радувам што слушам дека се прифаќа кај нас е да што повеќе мултидисциплинарно се пристапува кон детето, да во тимот бидат нели заедно и дури инспекторот уште нели од првата од полицијата и истражниот судија и социјалниот работник и психолог заедно да го прават интервјуто или да го прави еден од нив психологот, социјалниот работник, а други ве да бидат позади скрино гледалото и да го прати. Значи да не се повторува тоа, затоа што знаете многу е рано кога се открива случајот да се репроцесира тоа. Не е говорењето за тоа е само повторна травма. Говорењето за настанот кој што се случил е во некој друг сетинг, во некој психолошки сетинг со човек едуциран, психолог, психијатар кој што ќе го репроцесира полека тоа во некој подолг период. Да се ослободи, а не да се удвои. А не да се постојано повторува, затоа што тоа детето го доживува како обвинување. Значи, како да не му верува, затоа што обично е така. Тоа се унакрсни прашања, збунувачки, нејасни. Мислам, зборувам, ако е тоа неедуциран персонал, ако е тоа неуигран тим. Господин Змијанец, какво е вашето искуство со овој тип на комуникацијата со центрите за социјална работа? О, добро. Сакам да прашам, дали сте направиле некаков мониторинг да следите еден случај, да речеме, од јавувањето на вашите телефони, до тоа да го, веројатно, постои некоја процедура, вие веројатно ги пријавувате тие случаи, индикациите за нешто такво, па до крајниот момент, дали сте направиле таков еден мониторинг? Улогата на граѓанска организација е покрет детектирање на состојбите, алармирање, реакции, барање, одговорност, ние преземавме и дел од ингеренции, а тоа е да ги регистрираме повиците. Во одредени случаи имаме и психолошко советување, но кога ќе забележиме дека треба институционално да се работи, тогаш случаите ги пријавуваме или до полиција, или до Центар за социјална работа. Доколку забележиме дека насилство е случајно во институција, значи, под капа на државата, дали е тоа во градинка, дали е тоа во училиште, во здравствена установа, прекршено право, дали е тоа физичко, психичко, сексуално малтретирање, тогаш го алармираме Народниот правобранител, кој по службена должност мора да постапи затоа што се прекршени правата на детето во институција. И постојано, денеска само имаме 3-4 представки, постојано, значи, постојано ние даваме дописи и ни враќаат дописи. Дури се случува и од лично министерот за одреден случај да ни одговори, директорот на Центарот за социјална работа, Народниот правобранител, значи има комуникација во тој дел. Ние всушност сме сервис на граѓаните на одреден на еден специфичен начин, затоа што Крсте вели дека центарот е отворен за децата и е во една релаксирана атмосфера. Меѓутоа, мислам дека за да стигне до центарот, не му е некогаш полесно да сврти телефон. Првиот момент е многу важно. Затоа велиме ги охрабруваме децата да не молчат. Затоа велиме јавете се. Затоа велиме има бесплатен телефон од кој сакате дел од градот, дури на родителите да им исклучен од неплаќање сметки фиксниот телефон може да го вртат 0801-2222. Тоа е многу битно. Првиот момент да се регистрира. Е секако, нашите SOS оператори не даваат готови решенија и така натаму, едноставно го регистрираат и спрема потребата реагира. Центарот за социјална работа даваме информација и бараме одговор кои мерки се превземени за да знаеме, да бидеме информирани дали е постапено по најдобар интерес на детето. Тие телефони работат 24 часа? Не, работат од 8 до 20 часа. А центрите? Само со драги да го надополнам. Знаете, за тоа дете, поедноставно да дигна телефон и да си ја каже маката, а дали е тој телефон во дома кај него? Или негде на друго место, навистина е... Телефонска говорба во градот. Дали има некој дома, најверојатно никој нема дома, и да слушне некоја тетка или некој чичко што ќе го се ослуша. Навистина е одговорност огромна. Од операторот да биде добро обучен, да го прифати, да го ослободи малку колку што може да и да го упати, евентуално и да му помогне на некој начин во границите на неговите можности. Центарот е отворен од 8:30 до 16:30 часот со сериозна намера да ние во многу скоро време ќе отвориме советувалиште за жртви на семејно насилство, во кое една невладина организација ќе работи, значи, после пладне, со претходно закажани термини, значи, на мир, заради тоа што има огромни функции во оној дел од 8:30 до 16:30
Разнолики е обемотна работа и проблеми. Да, но необходно е, гледам дека и вие сте го сватили тоа, необходно е да има и некоја служба која после тоа работно време ќе може да биде тука постојано и да ги прима тие полици. Дури и со новиот закон за молитвичка правда од 1. Јануари 2009 година, ние ќе бидеме врзани, веројатно, да го отвориме центарот 24 сати. Господин Новотни, во вашата клиника, предпоставам дека не доаѓаат првично, или може би имало случај да... Не, и не би било пожелно да доаѓаат, затоа што, не, мислам јас не да ја затварам вратата на клиниката, да. Далеко од тоа, но мислам дека е престигматизирачки за овие деца кои што се травматизирани да прво дојдат во контакт на психијатриската клиника, нели? Постои некоја стигма пуста, нели, та која што ние се бориме да ја симнеме од психијатриските болести, од корисниците на ментално здравствени услуги, ама таа постои. Не можеме да негираме. И кога едно дете кое што е жртва на травма и нема други психички потешкоти генуино, да речеме, од самото себе, туку е од травмата, треба да се заштити на поинаков начин или предходно. А ако постои или таква травматизација која што веќе ефектуирала и има експресија на симптоми психолошки, тогаш дело тие деца, за жал, завршуваат и на одделението за развој на психијатрија на нашата клиника, каде што биваат третирани токму од тоа посттравматско стресно расстройство, токму од тоа како жртви на сексуална или физичка. А дали сте имали искуство некој доброволно да посакал од овие луѓе што ги прават овие сексуални злосторства да побарат таква другата помош? Страна. Другата страна. Злосторниците? Да. Па приказната за злосторниците е тешка приказна. Јас ќе ви кажам една, еве, споделувам некои стари искуства, веројатно ја стареам. Ама од пред 15 на години кога почна сите тие проекти со во кои што учествувавме една група на ентузијасти, психолози, педагози, психијатри и така натаму и бевме со интернационална едукација, американците кои што се најнапред велеа вака, нели, правеа, знаете, овој покрет е да беге од третман на сексуални злосторници. Значи, успехот е многу мал. Зошто? Заради тоа што доаѓале. Доаѓале луѓе, ама не самостојно. Доаѓале луѓе кои што се условени или од Центарот за социјална работа, или од суд, понекогаш мандаторно, значи задолжително лекување. Само јас не можам да се пофалам дека во рамките на македонската психијатрија постои третман модел. Вината за тоа најмногу ја носам јас, бидејќи се бавев со тој проблем во тој еден период на мојот докторат. Го истражував, но е многу тешко без тим и без една поширока поддршка, ако сакате и обштествена и секако да се создаде толку специализиран тим на психијатри, психолози кои што ќе работат само на таа проблематика. А овие бројки нели го налагаат сега? Ја налагаат таа потреба од едно такво? Налагаат секако и законодавството. Се тука може со Драги Змјанец ке се разидеме, ама законодавството во светот вели постои такво мандаторно лекување, значи задолжително. Пресудата беше 5 години условно. Ја не ја разбрав баш добро на филмот. 5 години условно со една година лежење во затвор, а за другите 5 години или за сите тие 5 години задолжително лекување, психијатриско лекување. Кај на се уште не се изрекува таква мерка безбедност. Постои мерка безбедност за задолжително психијатриско лекување од слобода или во установа, ама за некои други болести психијатриски, а за ова се уште не постои. Веројатно и судовите и и ние, ако сакате, психијатриските установи се уште не сме респонсивни, не сме спремни да направиме третман модели. Тие третман модели, велам, и во светот се прилично безуспешни. Зошто? Затоа што овие луѓе немаат потреба, знаете, ја негираат својата болест. А народот рекол, тешко е некому да дадеш здравје ако не ти го побара, или ако не се пожели дека има нешто. Тие не веруваат во собствената болест, не веруваат во собствената расстройство, ако сакате, да не го нарекуваме само болест. Не веруваат во тоа дека нешто им фали. Да, во овој дел на следење или на казнената политика во однос на овие злосторници, имаме сериозни недостатоци. Еден од овие примери со кои јас се соочив додека ја подготвував емисијата е за неколку случаи се вели дека иако им било наложено да мора да се пријавуваат во одредени интервали во центрите за социјална работа, тие не го прават тоа и заради тоа немаат никакви казни дополнителни. Кој е исто така сериозен пропуст. Тоа е еден пропуст. Круг во кој еден со друг може да ја префрлат одговорности и на крај детето да биде повторно жртва од педофил. Да. Ако искуството говори дека педофилите најчесто 100% го повторуваат делот, а судиите не досудуваат високи казни, јас велам, дури се плашат да досудат високи казни, а полицијата вели, што по затвор, можеме у секој момент да знаеме каде е да го гониме, А доживотен затвор постои во најгруба форма на повреда на дете, тоа е член 188 од Кривичниот закон. И сега се постава прашање како да се реши проблемот ако
педофилот на вистина, како Јове Костадиновски по третпат го повторува делото. Значи,